Новогодишната прослава за дочек на 2017 година на плоштадот Македонија се откажува, информираа од град Скопје. Парите кои што беа планирани за организирање на дочекот, околу 2 милиони денари, градот ќе ги донира во социјални цели, за што ќе одлучи Советот на град Скопје. Претходно и локалните власти на Велес и Куманово ги одложија јавните новогодишни прослави, откако на социјалните мрежи се појавија вакви барања по примерот на повеќе градови во Србија. Германското обвинителство распиша награда од 100.000 евра за информација која би довела до апсење на тунижанецот Анис Амри, главниот осомничен за нападот на Божиќниот панаѓур во Берлин. Во меѓувреме продолжува потрагата, а припадниците на специјалната полиција претресле два стана во берлинската населба Кройцберг. Во полициската архива се наоѓаат шест различни имиња кои Амри ги користел, обидувајќи се повеќепати да се претстави како Египќанец и Либанец. Неименуван претставник на Обединетите нации за Сирија денеска изјави дека евакуацијата од сирискиот град Алепо продолжува и денеска и дека во тек е извлекувањето на околу 3000 преостанати бунтовници и цивили, објави Reuters. Стотици бунтовници и цивили, меѓу кои и мали деца завиткани во ќебиња, со автобуси се евакуирани од разорениот град среде снежна бура. Од минатата недела досега, според Обединетите нации, 25.000 борци и цивили со автобуси се извлечени од градот.